Новинарите во Србија одржаа протести на кои бараат премиерот Александар Вучиќ да го одржи ветувањето дека ќе го отпушти министерот за одбрана Братислав Гашиќ. Вучиќ пред две недели најави дека ќе го смени Гашиќ поради неговиот сексистички коментар упатен кон една новинарка, но тој сѐ уште е на функцијата. Протестите кои се одржаа доцна синоќа низ неколку градови во земјата беа под мотото „Новинарите не клечат“. Поддржувачите на пакистанската партија Техрик-е-Инсаф протестираа во Карачи. Тие бараат од локалните власти да им дозволат на паравоените сили да продолжат со антитерористичките операции без никакви ограничувања. Владата на покраината Синд, во која доминантната позиција има Пакистанската народна партија, неодамна гласаше за спроведување ограничувања во операциите на паравоените единици. Тие ги обвинија паравоените единици дека ја прекорачиле нивната мисија и направиле политички мотивирани апсења.